Здраво, дечки! Ова видео ќе зборувам малку нешто контра тема, иако решив да не правам вакви работи. Решив за 151 годишнина од раѓањето на Гоце Делчев. Мислам дека вреди да се тргнат малку митови и малку за историјата на Македонија. Прво, ја не сум платен никого, ова е лично моје истражување. Не мора да значи дека ако е моје мислење дека е така, дека е најверодостојно, но тоа се фактите што поголемиот дел од историчарите го зборуваат и книги, значи ќе цитирам од некој од македонски дејци што биле. Е сега, кога се работи за името Македонија. Добро, знаеме дека доаѓа од антички период, каде што имало некое племе кое било грчко и едноставно биле соперници со Атина и со спартанците и со другите племија околу. Значи, тие биле грци, античките македонци не биле македонци. После кога креирале империја, значи пробувале да станат нешто уникатни, но биле абсорбирани и едноставно најголемиот дострел бил Александар Велики на империјата и после пропаднала со доаѓањето на римјаните. Е сега, римјаните доаѓаат тука и прават регион, што се вика Македонија, мислам дека се каже Прима Македонија. И тука има многу племиња, значи треба да знаеме дека етногенеза и сето етникум се криат и сите нации се криат веќе во 17. Во 18. век со криање на Француската револуција и до тогаш едноставно немало таков поим, мислам дека имало поопширен поим која се криело нации. Значи, ние како Македонија имаме повеќе веродостојно со пајонците него со античка Македонија, но имаме голем дел од тоа што го криирал, значи Александар Македонски и после пропаѓањето на неговата империја, регионот Македонија бил прво во Римска империја, па после бил окупиран од бугарите во 6-тиот век, па после пак бил во Византија, па после пак под Бугарија, па после пак под Византија, па после под Србија и после под турците. И мислам пак Византија или така нешто. Значи, така една историја се крира, македонскиот идентитет се крира во почетокот на 20-тиот век, со, значи, кога разбират дека после распаѓањето на Лидерското востание, значи, идејата дека Македонија за македонците не може да се оствари, после Првата светска војна ние паѓаме под српска окупација, и тука има најголемиот та мака што ја поминува македонецот е под српска окупација. Значи тоа никаде не се зборува, многу се убиени, многу се колени, живи луѓе се палеле. Значи да, нашите браќа Срби тоа не го кажуваат. И за време на империјата Караджорджевич едноставно немало слобода. Значи зошто е врската помеѓу Хрватска и Македонија блиска? Баш заради тоа, затоа што за времето на Караджорджевич, тој бил фашист, не дозволувал ни слободен прес, во Македонија доаѓале колонијалистите и не дозволувал да се збори македонски, иако тоа што имал македонски, но значи, треба да разбереме дека секоја нација се крива свој јазик со тек на време, пример, норвежаните, тоа што знам, до 19. век или 20. век, не знам, не ме земете здраво за готово, зборува дански и после тоа се криле Бокмал и Нјујорски и т.н. Така да сакам да кажам дека јазикот се стандардизира на врз база на тие да и диалекти и т.н. Секоја нација си има свој начин на еволуирање. И секоја нација доаѓа од некаде. Значи, секоја нација е мешана, нема точно чисте етникум и не треба да бидеме, не знам, ако тоа се користи за патриотски цели, за криење по национални чувства. Значи, секоја нација која ќе збориме, е да речеме за Македонија, се крира во
со после Илинденското востание, многу од Македонија регионот емигрираат во странство, некој во Америка, некој во Италија, некој во Јужна Америка, итан, значи има и голем дел во Бугарија, во Софија, во не знам, во Варна, итан. Значи една третина од нацијата на Бугарија имаат некакви цели кон некакви корени од Македонија. И тоа нема ништо лошо, едноставно тоа е била реалност. Е сега, кога се работи за идејата Македонија за македонците, тоа е идеја на ВМРО, каде што во и после Првата световна војна, со мајскиот манифест се признава дека македонскиот од комитерната, и затоа мислам дека го убиваат Тодор Александров, и после Тодор Александров, Димитар Влаков и со неговата комунистичка организација дел од ВМРО, во 1934 добиваат писмо дека од комитерната дека македонската нација и македонскиот јазик е униката. И тука нема ништо лошо, тие биле и се чувствувале како бугари. Но тоа и тоа го пишуваат во нивните дела или писма. Значи ние не можеме да го промениме тоа. Е сега, дали тоа денеска е така? Не е така. Затоа што едноставно се криела нација, се криела идентитет во времето на Југославија. Значи, да речеме и сите тие што биле претходно се како создавателите на Америка државата, каде што доаѓале од разни држави и сите имале различни никуми. Значи, да речеме, Джордж Вашингтон бил од Британија, имал британски корени, и едноставно после станале американци. Истото и така е со Македонија. Значи сите народности што живееле тука, дали биле бугари, срби, грци, власи и сите тие, то таа идеја побудела тоа. Имено, пред да збориме за Гоце Делчев, значи пред Гоце Делчев, само во уставот на ВМРО било дозволено да се вклучат само бугари. Што значи тоа? Кога дошол Гоце Делчев, го променил тоа и го направил како за сите народности во регионот Македонија. И тука нема ништо лошо, мислам дека треба да се разбере еднашка за секојш дека ВМРО е клучот за Македонија и секоја организација еволуира од, да речеме, бугари, па Македонија за македонците, па МПО, па сега има и антички македонци и т.н. Така да нема ништо лошо, секоја држава си има свој романтизам. И сака да кажам дека таков човек што е великан, што без разлика на неговиот етникум, тој е многу супер човек, сакал да има уникатност, значи Македонија да биде автономна, како во автономна област во Османското царство и после да се држава во Балканска федерација или да се припои под кон Бугарија. Така да треба да ги читате работите, не читајте ги архивите на турските архиви, турските документи за Гоце Делчев, има таму до 93-та книга, ако толку сакате да читате. Има и други книги за уставот на ВМРО, дека била порано бугарско-македонска одениска организација и т.н. и после се променила во македонска. Значи, секоја идеја еволуира, секоја нација еволуира. Не треба да се загрижуваме зошто биле се чувствувале бугари. Тако било времето, не мога со кого да се чувствуват. Бугарија ова била најблиска земја, македонците таму си иделе, се едуцирале, сите студирале во бугарски школи. Тоа е тоа, нема што тука повеќе да се занимаваме. Не гледам таа ништо. Не сум ја некој голем тврд националист, не сум платен и од бугарската држава. Тоа ги има во македонските книги. Прочитајте ги. Турските документи за Гоце Делчев и македонскиот устав од еден штипски ВМРО уставот за пред како бил, што бил создаден. Така да тие две работи кои ќе прочитат, ќе разберат. Значи, тие сака за да добијат подршка за